Филип Наковски и Ријат Ајдини се претставија во одлично издание на државното првенство во Велес и на крајот заслужено ги освоија златните одличја. Нивните впечатоци од дотолку завршениот турнир се добри и истакнаа дека првите места ќе ги поттикнат да продолжат и понатаму да се борат за клубот. Мојата оценка би рекол дека супер, бидејќи го освоив првенство, меѓутоа беше тешко, не беше многу едноставно. Имав полуфинале и финале, исклучително тешки борци имав. Сум задоволен од успехот што го постигнав. А клучна беше оној меч во Велес, каде имавте сериозен противник. Како помина тој и твоите импресии од таа борба? Да, имав сериозен противник, тешка борба, но имав и проблеми во првата рунда. Малку бев закачен, но издржав и го победив со прекин, каде можеше да продолжи во третата рунда. Да. Исто така и во Куманово имав тешка борба со репрезентативецот и фаворитот што беше, го победив во полуфиналето. И сум задоволен со успехот, бидејќи јас еве 4 месеци го тренирам бокс. Тука сум малтене нов во овој спорт. Еве, кажи ни до крајот на годината што очекуваш? Па очекуваме сега да видиме Златен гонг и мислам дека тоа ќе биде финално. Али сѐ уште не знаеме дали ќе учествуваме или не. Ќе видиме понеделник натаму да се спремиме, ако може што може подобро, уште подобро што беа спремени за ова првенство. Моите импресии на финалната борба беше многу јака борба. Спремав многу за ова турнир. Мојот противник беше Јетон Бејрули од Скопје, на боксерски клуб Шкупи. И како помина таа борба, бе, според твоја проценка? Он беше многу јак боксер. Беше три рунда, многу бев спремен. Ама јас удрав со техника подобро. Во наредниот период очекуваме боксерите на Куманово 84 да продолжат со ова темпо на освојување на трофеи на домашната сцена.